Фондацијата за култура и спорт при Општина Куманово, под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Куманово, за прв пат одлучи неколку фестивали, културни манифестации, настани да ги сплоти во едно и да ги искористи за цел одбележување на денот кој веќе го спомнав, односно 11 октомври. Сакам да започнам да ви ја представам програмата со она што ќе се случува воочи празникот, односно на 10 октомври, на плоштадот Маршал Тито, плоштадот пред Центарот за култура Трајко Прокопиев, со почеток од 19 часот до нешто после полноќ ќе се одржи овогодинешното издание на Арт Атак фестивал. Тоа е фестивал кој подразбира сплотување на неколку уметности. Годинава одлучивме да бидат филмската уметност и електронската музика, па така имаме три диџеј сета од Мамба Куин, Дадо и Мамли и Шалајко. А ќе имаме и проекција на филм, за прв пат кино на отворено во Куманово, на барање на помладите наши граѓани, ќе го проектираме филмот „Снежана на крајот умира“. Во самиот филм имаме и двајца актери кои се од Куманово, така што верувам дека тоа дополнително ќе привлече внимание кај помладите. Филмот ќе се проектира исто така на плоштадот, на зелената површина, ќе има поставено и лейзи бегс и сите граѓани кои ќе присуствуваат можат од дома да си земат со себе соодветни материјали, односно работи кои мислат дека ќе им го дозволат оној комфорт додека го гледаат филмот. Истовремено во Центарот на култура ќе гостува и представа од Драмски театар, така што ќе бидеме тивки во тој временски период. Меѓутоа, веќе по завршување и на представата и на филмот, од 10 часот ќе продолжи музиката, односно диџеј сетовите. Кога е празникот 11 ноември во прашање, односно во среда, токму на 11, имаме неколку настани, како наши, така и настани кои ќе се случуваат во централното градско подрачје, почнувајќи од полагањето на цвеќе кое ќе се случи традиционално со свечено одбележување на спомен Кустурница, преку изложба на олдтајмери, која ќе се случи на градскиот плоштад Нова Југославија во Куманово во период од 10 до 13 часот. Истовремено пред плато, пред Центар за култура, ќе се случи и Куманиум, односно фестивал кој верувам дека ќе предизвика сериозна радост кај најмалите, затоа што ќе ни гостуваат многу аниматори, маскоти од популарни цртани филмови, видеоигри, ќе имаме и перформанс на професионален жонглер од Скопје, ќе имаме караоке шоу и изложба триенална на ликовни дела од детскиот ликовен камп Асном, кој го одржуваме секоја година традиционално. Делата од изминатите три години ќе бидат изложени на плоштадот Маршал Тито. Вечерта ќе поентираме со овогодинешното издание на Гитаријадата, со сериозно богата програма, односно квалитетни музички бендови. Гитаријадата ќе отворат Кумановци, односно Беседа. По нив ќе ни настапат гости од Ниш, станува збор за бендот Его, и на самиот крај ќе настапат Ивана Негатив, односно Негатив како еден бенд кој верувам дека кумановците го обожаваат. Така што се надевам дека самата програма ќе предизвика интерес кај сите граѓани. Се потрудивме сите фестивали да имаат разновидна програма за да привлечеме внимание кај сите категории на луѓе и да опфатиме, да ги земеме предвид всушност потребите и барањата на сите наши граѓани.